Κίνκε. Και έλα, μπα μου. Σέρνει το μενε. Δεν με κοιτάζω. Слушай, вчера я с ти потреков теме за денес када направиш убаво јадење. От најубавото вино да наточиш. Од она старата, одлежена ракија. А, бре, домајки, не знам каков е редот во куќа. Денеска си оди момокот. Ни работеше толку време. Па реди е како човек да го испратим. Ако сакаме поарно да не памети. Слушај да ти кажам, ама и ние поарно ќе го паметиме. Толкуа многу момоци работеле кај мене, ама како овој не се погодил ни еден. Оре вреден, домакин, работен, акикатен, акалија. Дете на местото. Направи все. Сготвено е, поубаво од било кога. Ке го нагостиме, ке го испратиме, па сега, ако е среќа, да се договориме и за до година. Јарно, јарно. Ако му се бендисуе, нека дојде и до година се, тоа си е негова работа. Ти, ајде, оди, донеси го јадењето, виното, ракијата, парите се кај мене, аз ќе му дадам тоа што е пазарено. Ајде, ајде, лека по лека. Нека ви е на здравје, јадењево. А, здравје ти имаш, чомарјке. Бога ми, убаво си го дуздисала. Па, Костадине, се најадовме убаво. Се напивме убаво. И сега редот си е да ти платам за она што работеше во мојава куќа. А и за доброто што го остави кај мене. Ми работе колку што може в Чорбаџи. Сакав честно да си го заработам договореното. Е, и појќе от тоа, и појќе. Пофаза работеше. Е, ама за тоа мојата куќа ти е секогаш отворена. И до година, ако имаш мака, ти можеш да дојдиш кај мене. Само на време да ми јавиш, за да знам, да не земам друг момок, туку да те чекам тебе. А ако имам зорт за пари чорбаджи, јас со време ке ти јавам и ке ти дојдам. И сам знаеш, куќа треба да доправам. Само како велат, здравје да даде Господ до година. Е се, угледаш ова ќе се со пари, а? Така ми се. Па го гледам се. Ја чекај сега. Една, две, три. Три лири. Така се пазаревме, лели? Да. Е, можеш да ги земеш со благослов. А ако сакаш, можеш да ги земеш и овие. Ама тука се 30. И ќе ти дам, ама со клетва. Е, сега размисли си. Сакаш 3 лири со благослов? Сакаш 30. Со клетва. Аха. Е, ако не можеш да се решиш сега, остануваш ти уште една вечер кај нас. А? Размисли си до утре, па сетне ќе кажеш. Абе, Чорбаджи, не сакам да речеш дека се лакомам за пари. Не се малку и не се остава така лесно. Иако се со клетва дадени. Ете со тие пари да речеме ке можам куќата да се ја доправам, дуќан да си купам и уште ред други работи. Тогу што тогу се занесувам појасно. Размисли си ти сетики. Не барзај. Ноќ пред тебе. Јас што сум рекол сега, тоа ќе речам и утре. Јас мојо збор не го менувам. Ќе те чекат и овие лирички, а и овие. Ти се тики. Убаво да си размислиш. Али можеш да се речиш за една дакика, али за пет, али за цела ноќ. Твоја работа е. Утре како ќе решиш ти,
Така ќе биде. Така ќе биде наарно. Да преспиам оти утрото е поумно од вечерта. Сетики парно ќе биде чорбаче да си го превртам низ умот неколку пати ова што ми го кажете, а? Твоја волја. Јас не те притискам. Тоа што го реков, од него не одстапувам. Така е. Јај се по едно каве да се напиеме, бидува? Јоти да не бидува бе чорбаче, да се напием. Ај така. Домакинке, кога е по едно каве со момокот да испиеме? О. На стара домакинка некои работи не треба да и се кажуваат. Повелете. А, браво, смори домакинке. Е, сполајте. Ако остадиме, се решили? На голема мисла ме кладе чорбачи. Сон не ме фати да ти кажам право. Мислев, мислев и се решив. Ке си ги земам трите лири како што се договоривме и шо ми ги даваш со благослов. Јас пари колнати и незаработени не сакам. Браво бе, Костадине. Да знаеш, мило ми е што реши вака. Не дека не ми се даваат овие 30 лири, ама да ти кажам право, сакав да видам дали си умен толку колку што си вреден. Ама сеја видов, оти си бил умен. Епа, еве, нека ти се со алал синко Костадине. Фала многу, чорбаче, фала многу и Господ здраве да ти даде. А, така. Еве, ова да ти се најде за попат, да не трошиш уште првиот ден од заработените пари. Долг пат те чека. Чувај се од лоши луѓе. Фала, фала многу. И како што рековме. А ако има мака до година, па ќе се видиме. А, така. Јај сега, со здравје. Довидување. Среќен нека ти е патот. Фала уште еднаш. Нека ти е отворен патот. Повторете ми со здравје. А, така. Варди се од лоши луѓе.
сега, сега. Сега, еве, идам. О, добар ден. Добар ден, домаќине. Добар ден, човече. Ајде, повели, влези, портата е отворена, куќата е отворена. А знам бе, домаќине, ме нит ме прашуваш ни кој сум, ни шо сум. Шо сакам, одма па ти влези. А, слушай, денес мене ми е имен ден. Многу луѓе влегоа и излегоа од куќата моја, можеш и ти, ајде повели. Чекай да ти кажам, не сум јас визитар. А? Јас сум патник, намерник, барам место кај да преспијам. А, коди, слушай, не те оставам јас, тебе човече, да спиеш на овој свет ден по плевните. Куќата е отворена. Ајде, повели, влези. Па, многу ти фала, домаќине, за добрината што ми ја праиш. А, ајде. И нека ти е за многу години името. А, Свети Јован. А, така. Свети Јован. Ајде. Ајде, луѓе, славали, што е? Имен ден му слави. А една песничка, домаќино. Домаќино, цела песничка. Нема. Пилето ми пера бајле, рано на сабајле, рано презлори. Ја стари ми стани, ти владане место. Ајде домаќине што се стори. Патник, намерник. Ајде, ајде, ајде. Ајде, Линоле, Пипе. Хвала, хвала многу, добаќе. Добар ден, добри луѓе. Добар ден, добри луѓе. Добар ден, добри луѓе. Седи, а така, седи сега. Значи, покажа да, не? Тебе те чекаме ја, крси, си ја. Ај за многу години. Ајде, ај се вака. Оп, ај. Е. А, оваа година пченицата ти се погодила. Се гледа по мелината. Така, и убогу из мелија да ти кажем от таа мелницата, кај ставле. А, така. Ставле и мене ми менеше. А, така. Ајде, отака, поне. А, да те прашам нешто, домаќине. Бе, не прашај. Не прашај. Јади, разбираш. И не гледај многу. Време јади, крка, види, полна софра јадење. Јади. Чекај, чекај тоа. Сакам да те прашам за момчево. Го гледам цело време. Нит јади, нит пие. А баш и не зборува ништо. Не може, не сака или нешто е неарен. Абе, луѓе, абе, го слушате. Еј, ова момче, може го гледаш, ми е братче, братче. Буде? Е, и слушай да ти кажа, тој не зборува многу. Не, ама која ќе каже, кажено е, секој збор му е скап како златник. Не па, луѓе, баш би сакал да го слушам момчето што ќе каже. Еве, јас ќе платам за шешо ќе кажи, ќе дадам еден златник. Ајде. Да. Иако ми е тешко да се одделам од спечалерото. Се што ќе кажи, еден златник. Пријателе, не е убаво да си го даваш тоа што си го печалел. Вистина, момчево е умно, мудро. Од него имаш тоа да се научи. Ама не е ред да си го даваш печаленото. Не е ред. Не гледаш ли дека се шегува? Да. Не, не, не се шегувам. Плаќам златник за збор. Нека го, нека го. Нека плати, нека си го напрекива. Ке сакаш ти, бре, момче, нешто да кажеш? А?
Еве. Еве. Една жолтица. Матна вода не гази. Ти кажа луѓето да не си ја даваш маката. Момче, ќе ти дадам уште една жолтица. Белким ќе се преранам со едната што ќе ми остане, а? Ајде, кажи уште нешто и ќе ти дадам уште една. Еве. Кај што грака, чавки и гаврани, нешто има. Море човеку, не те видов да пиеш многу вино, а пијан ми се чиниш. Еве, момчево ќе ти прости. Не, нема да ти го земе златникот. Не, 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 јас од зборот не остапувам. Еве, гледам јас, ќе останам сирома. Ама да ти кажам право домаќине, и последниот златник ќе го дадам ако каже нешто момчево. А? Ако треба од тука право ќе одам да слугвам, ама сакам да слушнам уште една од него. Еве го. Ке кажеш? На жена тајна не кажувај. Слушай, и немој сега да сум чул некој лош збор за куќава моја. Абе, никој не ти главаше жар на меот да му даваш пари. Јас дури и ти велеш, немој, те сопирам, ама ти. Але јас реков, домаќине, од зборот не се откажувам. Ај сега да се напиеме сите за здравје на домаќине. Ајде, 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 да си жив и здрав, домаќине. Матна ми се гледа реката и многу голема. Како ми рече момчето што му ја дадов печалбата, матна вода не гази. Добро. Ќе почекам, нека се смири, нека се избистри. После ќе ја поминам. Колкаво е водиште во денеска. Ќе одиме или ќе чекаме? Пријателе, и ти ли си за другата страна? Сум, ама некако не ми се оди, ми се гледа многу голема и матна. Па така размислив, решив да почекам малко. Јас мислам да не чекаме. Ти си ја минувал ли реката до сега? Абе, сум ја минал не еднаш, ама некако...
Мислам, сакам да почекам оти едно момче во една прилика ми каже, рече, матна вода не гази. Јас со златник му го платив тој збор. И сега сакам да си го почитувам платеното. Аве, јас мислам да одим и да не чекаме. Сто пати со ме минува, рекава. Секоја дупка на памет ја знам. Ајде! Моје не е да ве сопирам, мислам, одете, што сакате правите, ама ете, ви кажувам субо момчето што ми каже. Јас сакам ќе одам, ќе се застолам некаде додека рекава не се смири. А вам нека ви е со среќа, са шури пеам. Може би ке можев и вчера да ја поминам, ама јас и така не брзам. Е, тие двајцата сигурно ја поминали, сега ќе се дома. Се удавиле, коњите поминале, а тие се удавиле. Па нема велко им цела ноќ да седат на брегот. И шо да правам се? Наравно ќе пиде да се ги земам коњите со мене. Ете би се врати златникот што го дадов. А и тоа што останав жив, ќе можам да се спечалам уште пари. Господ здравје да му даје на момчето што ми каже така. Наистина, секој збор му е алтан. Ајде! Ми рече момчето, нешто гракаат, чавки и гаврани, нешто има. Значи нешто подбив се крие. Ќе одам да видам.
Па и што гракаат, чавки и гаврани нешто има. И на истина има. Ова мора да се некоја рами што се испотепале за парите. Не може да се погледат како да ги поделат и се испотепале. Шо направам се? Е? Да си ги соберам парите и ова азното и ќе се кунете право дома. Месеци бев сама. И маш и жена во куќата се изнамачи. А ти си дојде 3 дена по договореното време. Знаеш, како ми беше мене тие 3 дена? Те мисле? Да, не, нешто ти се случило, нешто лошо. Да не, се нашла некоја несрека, знаеш. Знаеш, како ми беше? И сега, кога си дојде, толкова време помина? Не сакаш да кажеш ни каде беше, ни што правеше, ниту колку пари доне. Амори, женове, се што беше закажување ти кажа. И за трите работи што ми кажа момчето, за трите златници, и за матната вода, и за арамиите што се отепа, и за коњите што ти ги донесов, се ти кажа. Не, не, не ми кажа се. Тоа што сакам да го знам, не ми го кажа. Зошто не сакаш да ми кажеш што е тоа што го однесе во визбата и зошто ја заклучи визбата? Тоа сакам да знам. Добро бе, жено. Што сакаш уште од мене? Ај кажи што сакаш. Пари донесов. Да. Ја зидам куќава. Да. Правам нешто лошо. Правам ли нешто? Кажи, не, правам. Не, не, не можам да се пожалам. Не можам. Ама зошто не сакаш да ми кажеш што е тоа што е заклучено во визбата? Тоа сакам да знам, жена сум ти. Ти реков ли што ми кажа момчето? На жена тајна не кажувај. А на кој ке си кажеш ако не на својата жена? Слушай, жено, немој да ме сакалдисуваш, оти ке те фрлам. Те водев до сега, ке те водам и понатаму, ма остави ме на мира. Па цел живот бе в избете, бре. И немој сега, кога Господ ме дарувал, ти да ми земаш. Ме разбери, не? Јас тебе те разбирам. Ама ти мене не ме разбираш. Се што ми кажа стопат. И тоа го знам и не треба да ми го кажуваш. Ама тоа што не го знам, тоа не сакаш да ми го кажеш. Сакам да знам што однесе во визбата и што е заклучено таму. Е, тоа сакам да знам. На жена тајна не кажува. Сега ќе видам дали си во право. Кому му зборуваш? Да никого на самиот себе си. Е, са слушай, жена, шом си навалила, јас ке ти кажам. Ама иако ова работа не е закажување. Долу во визба имам закопано еден човек што го отепав. Него и беа и коните, и парите. Ама не сум крив. Прво тој сакаше мене да ме отепа. И јас бранејки се гудив лошо и го ничко сам. Шо ме гледаш? И тоа што се стори, ми беше жал за коните и за парите и ги зедов. Ете, тоа е се. Е?
И ако мислиш да ми имаш, зова, никому не смееш ни збор да кажеш. Кажа, ќерко мори што така, ми зна, кажа. Така? Леле, значи, многу арно не било нарно. А јас толку им се израдував на тие ваши пари. Мислев, еве, на старост ке си проживееш, кога цел живот живееше во сиромаштија, а тоа ти биле колнати пари, колнати. И зошто го стори тоа, ти кажа ли? Ми кажа. Не кажа, вели, не бил ништо виновен. Така, вели. Така ми рече, го нападнал рамијата и тој бранејки се, го удрил лошо, не сакајки и го ничко се. Па така ќе ти каже, што ќе ти каже друго. Господе Боже. Јас куќа правам, куќа дзидам, се радувам, како ќе живеам во таа куќа со тие колнати пари дзидана, со тие крвави пари, слушай, како ќе живеам таму? Ич да не береш гајле. Оди ти дома, а јас ќе смислам што да правиш. Слушай, немој да си му кажала дека си била овде. Може да ме отепа. Еј, оти ќе мисли дека ќе го предадам. Знаеш, затоа ти оди дома и никому ни збор. А јас ќе смислам што да... Никому ништо да не кажувам. Никому, разбра, само мене и никому. Катанец на устата. Ајде си одам. Никому ништо. Разбра. Разбра. Ајде, право дома. Господе Боже. Што да се пре, Господе. Добар ден, тетка Костадиница. Ау, добар ден, добар ден. Каде беше? Ами, бев... Докај мајка, бев... Ау, не бев докај мајка, бев докај оваа сусеткава, оваа Лена на... Ти кај ќе одеш? Докај баба. А, докај баба. Да поздравиш, да поздравиш многу од мене. Полај. Ау, за малку ќе си кажав дека сум била докај мајка. Ама се сетив. Кај беше, мори? Докај Лена на... Кај Лена? И шо правиш таму? Ништо не сум кажала, ништо! И да не кажуваш. Сгреши фе шо ти кажав. Сега и на тоа треба да мислам дали ќе кажеш некому или не. Е, ако каже... И? Што ќе ме направиш? Што? Шо ќе ти направам? Порно да не знаеш. Ете ги гостите што ги чекам. Ти ми ги покани. Никого не сум поканила. Не, отвори па ќе видиш дека ти ми ги покани. Стани и врви пред нас. Ајде, отвори ја визбата и води ја таму. Не издржа ни еден ден. Па дојдете со мене, ајде. Казми и лопати има долу. Копајте колку што сакате.
И велиш, така ти рече момчето, а? Така ми рече, од збор до збор, слушай, ако не ми веруваш, можам да те однесам кај него, само ке треба да земеш некоја жолтица, оти му се скапи зборовиш. И се излезе како што рече тој. Се, баш како што рече тој. Слушай, само ова за жената не му верував дека е така, знаеш, па за да проверам, јас мислив оваа работа. Иш не ми е жал што му ги дадов парите на момчето што ги спечали со мака, не? Оти се излезе како што рече тој. А, тоа е така затоа што чорбаджијата ти ги дал со благослов, а не со клетва. И ти да се полакомеше да ги земеш по колнатите, ке те најдеше исто што и арамиите. Сигурно. Вака, излезе се како што треба. Оти добрината со добрина се враќа. А, така. А жената? Што чепеш со неа? Жена ко жена. Нема лоша мислене. Честна е, сака мирно и често да живее. Ама момчето бабеше во право. На жена тајна не кажувај. А, така. Праве, Кодош. Ти не донесе тука, а? Аха. Да. Оти... Не, јас, бабата. Бабата, кога речи, ми вели... Оти бабата, кога рече, јас реков... оди од Приле бабава. Ама дошла овде во чајот и баба кода вели, слушај, ту! Оти бе бабата, рече, не реков. Не реков јас. Сулјо! Знаеш?